како коментирате вчерашната изјава на Славјанка Петровска, каде што таа првин призна дека имало секс афера во Министерството за одбрана, а потоа во емисија Вечерта не ги руши? Можам само да кажам дека различните изјави на Славјанка Петровска се доказ дека во рамки на институциите на државата, секое незаконито постапување или однесување од страна на власта, тие се обидуваат да го сокријат наместо да го санкционираат. Фрапантно е тоа што една министерка на земја членка на НАТО си дозволила да даде една изјава од собраниска говорница, притоа потенцирајќи дека е запознаена со случајот, а веднаш потоа на интервју истиот ден да кажа дека не била запознаена. Тоа отвара многу прашања, кој побарал од неа да даде различна изјава од таа која што ја дала, кога ја зборува Славјанка вистината, дали од собраниска говорница или на нејзиното интервју, или, да бидам попрецизна, кога лаже. И дополнително фрапантен е моментот што жена министерка се обидува да сокрие ваков скандал. Очекуваме одговорност и оставка. Дополнително, Славјанка Петровска континуирано се обидува да креира перцепција во јавноста дека пратеникот Ковачки, кој постојано објавува скандали од нејзиното работење и од работењето на останатите министри, дека креира лажни вести, напротив, се докажало дека Ковачки, како пратеник, секогаш ги обелоденува скандалите кои што подоцна се потврда дека се вистинити. Благодарам.